Дадовме воведен збор во кој се осврнавме пред се на правата на одбраната, но пред се за потребата од уништување на опремата. Воопшто не држат наводите на обвинителството дека е таа намерно уништена или со некои други намери, бидејќи согласно правилата, кога веќе ќе се набави друга опрема, старата опрема во договорот со снабдувачот е задолжително се уништува. Така да, со оглед на тоа дека таа е веќе застарена опрема, бидејќи не може и да ги прати технолошките текови, особено воведувањето на IP телефонијата, била заменета со нова опрема и согласно сите процедури е расходована на начин пропишано со закон. На што ќе темелите одбраната? Па како што кажав, дека таа опрема е застарена и е било неопходно нужно да се набави нова опрема поради, сега тука технички, поради преминот на телефонијата на IP со интернет протоколи, набавена е нова опрема и со новата опрема веќе било застарена старата опрема и таа е најнормално, како што цела компјутерска опрема се расходува после десетина години, е уништена, согласно закон.